Министре, новата година ја почнувате со огромна реформа, данечна реформа, амбициозна реформа би рекла, која што ја крена на нозе целата бизнес заедница, цели и експертската јавност беа децидни дека се против, бизнес заедницата бараше и одложување на нова реформа од 5 години, велеа дека не се подготвени. Повеќе од една година го слушавме мислењето на јавноста, па дури и го подигнавме прагот на кој ќе важи прогресијата и сметаме дека еве сега ќе биде воведена од 1 јануари. Многу е важно низ таа дебата, јасно ги покажавме бројките, направивме брошури, анализи кои што целата јавност можеше да ги види, дека работниците, вработените, значи тие нема да бидат оптоварени со дополнително оданочување, бидејќи дури за нив креиравме и даночно олеснување, го зголемивме од 7500 на 8000 денари, со цел посебно ние најниски плати да имаат помалку да платјаат данок. И секако дека даночната реформа значи поголема социјална праведност, а ние дополнителните средства што ги остваруваме, ќе ги користиме во буџетот, кој што исто така е изгласен од страна на Собранието за многукратно зголемување на социјалниот трансфер према најранливите граѓани со цел тие да бидат излечени од сиромаштија. А како аргумент го наведуваат за рамниот данок дека допринал за буџетот, бидејќи еве како аргумент го наведува тоа што 10% од 10.000 денари, 10% од 60.000 денари не е исто. Исто така велеа и дека се како казнети оние кои што се избориле да стигнат до 90.000 денари примања плата, односно така што дали вие гледате овде дискриминација во тој дел од аргументите на експертите? Прво, секако не е исто, не живее исто некој што има плата 200 евра и некој што има 20.000 евра месечно плата. Во сите капиталистички земји, во сите земји кои што се стремиме, од Европската Унија и во Америка, постои прогресивен данок со многу поостри стапки од кои што се предлага тука. Рамниот данок беше карактеристика само на поранешни социјалистички земји, кои што имаа слаби институции, не веруваа во институциите, како тие почнаа да ги подобруваат институциите, полека се откажува од рамниот данок и воведуваа прогресивен. Еден ваш коментар околу аргументите, односно на коментарите на Американската стопанска комора овде, кои што велат дека оваа реформа ќе произнесе одлив на кадар, одлив на мозоци, и дека посебно за овие стартап компании кои што се IT индустријата, бидејќи нивните плати се многу брзо растечки, па дека би можело со ова да се придонесе за да се одлијат од овде од земјава. Мислам дека најголемо иселување, посебно на младите луѓе, за жал, се случи при постоењето на рамен данок, тоа беше во последната декада, и што е клучно, тоа е многу пати до сега го кажував, луѓето, младите пред се иселуваа не во земји каде што даночните стапки се пониски од Македонија, туку се иселуваа во земји каде што даночните стапки се многу повисоки. Така, дали, еве, бидејќи не е само данокот на личен доход кој што ќе биде за персоналниот данок, туку и се воведува данокот на закупи, подзакупи, игрите на среќа. Дали сметате дека со оваа реформа можело да удри врз бизнисот, да се зголемат цените на малопродажните продукти, па да не очекува поскапување на животот, па да кажеме дека апсолутно, значи никакво зголемување на цените не може да се очекува од воведениот поправетен данок. Бидејќи ова е данок на доход и тој нема да предизвика оптоварување за фирмите, бидејќи за мнозинството на нивни вработени, еве ако зборуваме со бројки за 99% од луѓето кои што имаат доход од труд, данокот кој ќе го платат ќе биде понизок, значи само тие кои што се во 1% највисок доход, тоа се значи некои собственици, менаџери, тие ќе платат повисок данок, значи апсолутно не треба да има никаква поврзаност со инфлацијата. Така, експертската јавност стравува дека би можело да се продлабочи сивата економија. И бизнес секторот сушност апелираше на тоа дека ќе наоѓаат начин како да ги избегнуваат
плаќањата на даноци, дека тоа ќе удри врз граѓаните, односно врз најсиромашните, па дали еве дали вие како институција сте подготвени доколку навистина се докаже дека се докажат прогнозите на експертите дека ќе се покачи сивата економија, како да делувате во тој? Апсолутно, ние сме подготвени, значи како Министерство и за финансии и управа за јавни приходи, Царинска управа, но и другите органи, како што се финансиска полиција и разузнавање. Во изминатава година правеа реформи кои што беа водени од ЕУ и беа водени во насока на подобрување на нивните капацитети. Борбата против евазијата во сите земји е прашање колку имате капацитет, како институционален капацитет да се справите со тоа. Ние го подобруваме. Така, рековте, Македонија оди напред. Овде би го надоврзала економскиот раст. Лани проекциите беа 3,2% економски раст, меѓутоа потоа беше намалено на 2,8. Еве и за оваа година имате предвидување за 3,2% раст. Верувате дека ќе биде остварен растот или може би да очекуваме некакви измени како лани? Ние веруваме во нашата проекција и Министерството за финансии ве покажуваме дека оди со кредибилни проекции. Добро е што оваа година економијата се движи напред и тоа пред се заради приватниот сектор. Платите растат, 5,7% е растот на просечната нето плата во првите 10 месеци од годинава. Тоа е највисок раст ако споредите со многу години наназад. Значи платите во Македонија обично растале 1,5-2,5%, се имаме двојно повисок раст. Потоа индустријата расте скоро 6% во изминатава година. Значи имаме потоа извозот, има континуирано двоцифрена стапка на раст. Стапката на невработеност се намали, изнесува 20,8%. Имаме некаде 14.000 нови отворени работни места. Се ова укажува дека се движиме. Постојано споменуваме јавниот долг, сега кој тоа е многу важно со економијата, го стабилизирате, барем така тврдите. Колку изнесува вкупниот јавен долг на земјава? Тој ќе надмине 50% оваа година, меѓутоа потоа предвидувате да опаѓа. Колку вкупно, односно сума на пари треба да врати државата оваа 2019 година? Колку задолжувања ќе има оваа година и дали се планира повторно издавање на евробврзница? Не е дека така тврдиме, тоа е факт околу јавниот долг дека е стабилизиран, бидејќи во 2016 година на крајот тоа изнесуваше 48,8% од БДП, а на крајот на 2018 година изнесува 48,2% од БДП, тоа значи дека е намален. Иако ние од претходната влада наследивме огромни обврски кои што ги сервисираме. Например, во 2019 имаме долгови за враќање повеќе од десетина милиарди денари покрај оној буџетски дефицит кој што со заради постепената фискална консолидација го намалуваме и ќе изнесува 17, нешто милиарди денари, значи тоа е нешто што треба да го покриеме во 2019 година, но ние покажавме дека успешно менаџираме со јавниот долг. Така би прашувал околу буџетот оваа година. Имаме најголем буџет. Оно што експертите, експертската јавност, она која што го коментираше околу буџетот, е дека, како и лани, оваа година имаме преамбициозни инвестиции, очекувања во инвестициите. Лани имавме исто такви очекувања, меѓутоа нели подлегна инвестициите. Дали оваа година верувате дека ќе се успее во сето тоа или повторно би можело да негде када да зачкрипи, па повторно да имаме ребаланс како на средина на годината, како лани што имаме? Ние сметаме дека во 2018 година и капиталните инвестиции ќе се реализираат со побрзо темпо, веќе има одлавување на решавање на главните проблеми. Посебно се чувствува во последниот квартал тоа од годинава. Нивото на капитални инвестиции е реално и разумно, некаде 26 милиарди денари, чисто за подсетување. Во претходните години дури беа проектирани некогаш од и повисоки капитални инвестиции, но нивното реализирање ќе направи заедно со инвестициите во приватниот сектор, според нашите проекции, е раст на бруто инвестициите некаде од 4,2%. Ако изминатава година ти имаат негативен придонес кон растот,
нивниот позитивен придонес во следната година ќе даде остварување на една добра проекција за раст, како што ја проектираме во 2019 година. Може ли да им ветите на граѓаните подобар животен стандард и покрај сите овие реформи и критики кои што се? Ние како влада, како Министерство за финансии сме посветени да ги остваруваме двата клучни наши приоритети, а тоа е од една страна платите да растат и друга да се отвараат работни места, повеќе работни места, но кои ќе бидат достоинствени, пристојни со повисоки плати. Ви благодарам на одвојеното време. Јас ви благодарам за можноста и за интервјуто.